Јас тоа што го имав да го кажам, го кажав. Тоа беше одговор на коментар на претседателот на СДСМ во рамките на онаа процедура на пратенички прашања во парламентот, со што целта беше да излезат на површина сите оние лажни лица кои што ги има во опозицијата. Меѓу себе се храбрат, а кога ќе дојде работата да се испорача таа храброст, некако кукавички се закриваат и јавноста беше свесна за одговорот кој што дојде од СДСМ, дека тие практично како политичка партија се научени само да импровизираат, а не да испорачаат нешто кое што е важно за граѓаните. Се разбира дека оваа влада има четиригодишен мандат, повеќе од 600.000 граѓани пред речиси шест месеци застана позади оваа влада и оваа коалиција и наш приоритет е да го испорачаме тоа кое што граѓаните го очекуваат од нас, а тоа е борбата против криминалот и корупцијата, реформите, напорна работа, проекти. Тоа е она кое што ние го ветивме и тоа е она кое што во овие четири години планираме да го испорачаме. Јас разбирам дека раководството на ДУИ не сака да биде во опозиција, исплашени дека конечно ја чувствуваат и тие одлучноста на владата за борба против криминалот и корупцијата, знаат све што имаат правено изминативе 20 години, свесни се и знаат дека полека но сигурно доаѓа денот кога ќе треба да бидат одговорни. И затоа, како резултат на тој страв, тие, би рекол, непринципиелно се храбрат и мислат дека на тој начин ќе магнетизираат повеќе гласачи. Мојата порака до нив е да се подготват за одговорност. А за избори, кога ќе дојде време, ќе се подготвуваме.